поздрав, драги мои, добродојдовте во уште едно мое ново видео. Јас сум Ивана, а денес заедно вие ќе дојдете со мене на мојот прв час по соло пеење. Значи, денеска почнувам на школа. Но за сите оние кои ме познаваат и ме знаат колку многу уште од мала ми било желба да пеам и да се занимавам со пеење. Еве, денеска дојде конечно ден каде што ќе одам, значи, да се усовршувам својот глас, нели јас. Ми рекоа прво да видам дали имам талент, јас знам дека имам талент, ама не знам тој талент да си го искористам. Па да видиме што ќе се случи. Возбудена сум, трема ми е, не ми е сеедно и снимам, се трудам да кажам се што мислам и да кажам како што треба да кажам, баш кога треба таму да одам. Прв пат ми е. Ама, мечка стра мене не стра. Спремна сум за на школа. Ова сега ќе биде првиот час, 15 минути, консултација, да видам дали имам талент, ме бива, не ме бива за пеење и после тоа ќе каже што и како, така да ќе видиме што ќе се случи. После часов. Маце, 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 маце. Дајте, ой, леле, ой, леле. Маце, на. Дајте, на. Дајте. Маце, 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 маце. Дајте. Ой, леле. Ой, леле. Лисичка. А таму во куќарката има и куче. Шарко. Ене го. Шарко е многу убав. Еден, два, три. Стасав. Одиме сега внатре. Ако можем да снимаме внатре, ќе снимам, ако не, се гледаме подоцна. Бај. Венца, јас и стасав дома, како што ме гледате сум пресоблечена, брзам да го фатам автобусот за во Скопје. Иначе, како поминав на првиот час на школа, положив, како да поминам, ме примија и од среда почнувам со редовни часови по пеење. Па што значи, јас сега, пошто брзам, ќе ви снимам понатаму со Давидче нешто и за денес тоа е тоа. Ве сакам. И еве не со Давид се најдовме. Здраво, екипо. Го сместив тука во едно паркче, во една куќичка се качивме за да си седиме. Си седиме, си правиме малку муабет, па ќе одиме на кафенце. Да си се видиме така убаво, да си поразговараме. И за денес толку. Утре е Давид слободен од работа. За денес толку, утре повеќе. Утре е слободен Давид од работа, па ќе смислиме некое видео да снимаме заедно. Имајте убав ден. Пријатно!